да се укаже прва помош на некој што е во неволја, а воедно да се пружа вистинската, не е ни најмалку лесна работа. Трудот, посветеността и љубовта кон чувството да се биде хуман им го донесе одличното трето место на младите волонтери на Црвениот крст Кочани на државниот натпревар по прва помош што се одржа во Битола, што е одличен успех во таква силна конкуренција со учество на 28 екипи од целата држава. Екипата ја сочинуваа ученици од средното училиште Љупчо Сантов, кои беа најдобри на општинскиот натпревар по прва помош и ја представуваа организацијата на државниот во Битола. На самиот надпревар учество зема 28 екипи кои се надпреваруваа во две траектории, траекторија А и траекторија Б. На секоја траекторија се надпреварува по 14 екипи. А самиот надпревар беше замислен тоа што постоја 7 пунктови, од кои 4 пунктови беа замислени за давање на прва помош, 2 пункта беа од забавен карактер и 1 пункт беше за дисеминација. На самиот надпревар екипата го освои високото трето место, што нели покажува го покажува резултатот за нивната напорна нели работа. Една главна компонента на овие надпревари е тоа што преку замислено сценарио на повредени на лица кои се повредени, сушност самите младенци се надпреваруваат во укажување на техники на давање на прва помош. Учениците ги прими директорот на училиштето Игор Христов, кој им честита за постигнатиот успех, а надпреварот е дел од активностите на Црвениот крст на Македонија, кој се одржува секоја година. Учениците за освоеното трето место добија и пехар, а рекоа дека и понатаму ќе продолжат со вакви и слични активности и учество на надпревари.